речиси 30 години, 230 семејства од виничкото село Лески ќе имаат чиста вода за пиење. Од денес тие се приклучени на градскиот водовод во Виница. Оваа инвестиција е во вредност од 24,5 милиони денари, од кои што 23,5 милиони денари се обезбедени преку Европската инвестициона банка, додека 1 милион денари се обезбедени од буџетот на општина Виница. Значи, ова е проект во две фази. Едната фаза е приклучување на село Лески на виничкиот водовод, додека другата фаза, која што моментално се работи, е проширување на капацитетот на виничката филтер станица. Значи, досега во виничката филтер станица имаше капацитет од 100 литри во секунда. Еве, со проширувањето на филтер станицата ќе имаме 150 литри во секунда. Жителите на Лески повеќе нема да имаат проблеми во снабдувањето со вода, особено во летните месеци, а приклучувањето на виничкиот водовод ќе значи чиста и безбедна вода за пиење. Нема да има никаков проблем, затоа што имаме повеќе од доволно производство на вода и преработка на вода, нема да имаат никаков проблем, за разлика од претходните години што го имаа проблемот во летниот период кога остануваа со по неколку месеци без вода. Вода што ние ја преработуваме исклучиво исправна, една од најквалитетните во цела држава. Со самото приклучување на градскиот водовод, тие ќе добиваат исправно технички, биолошки, хемиски исправна вода. Оваа инвестиција значи крај на сите проблеми на жителите кои ги имаа со децении. Ова е најголемо значење за нас, што не сме имали вода да ги избањаме внуците. Не, со чашка греевме вода на шпорето да ги избањаме, а сега е петка. На село Лески повторно раѓање на ова село, пошто ние последната деценија имавме големи проблеми со водата. Вода да имаме, се е убаво, се е добро направија, работија човеците. За нас, жителите од село Лески, е многу големо значење, затоа што претходно ние многу време страдавме за вода. Па од лани, од колку години се вода немаме, по 6 месеци цело лете. Па сега веќе ќе биде подобро. Без вода не бива. Не бива, секогаш најпрво стануваш, вода ти треба барем да се измиеш, после се друго. Градоначалникот Димитров изјави дека со оваа инвестиција е решен проблемот со водоснабдувањето во сите населени места во општина Виница. Само со последната инвестиција беа опфатени село Лески, Јакимово и Црн Камен.